До крајот на денов, како и во текот на утрешниот саботен ден, ќе има локално зголемување на облачноста, поточно времето ќе биде променлива облачност со сончеви периоди, но и со повремен локален дожд, претежно во западните и во североисточните делови од државава. Има услови за појава на грмежи. Ќе дува умерен ветер, претежно од северен правец, кој повремено ќе се засилува со интензитет. Веќе од недела следува период на претежно стабилно и суво време без врнежи, додека температурите на воздухот и понатаму ќе се искачуваат во интервалот од 25 до 32 степени. Ќе продолжи да дува умерен, повремено и засилен ветер од северен правец. И во Прилепскиот регион утре исто така има услови за повремен локален слаб дожд, а веќе од недела се очекува постабилно време и посончево без врнежи, додека максимумот на температурите ќе се искачува некаде до околу 26 степени.